Денес имам задоволство да го објавам јавниот повик за кофинансирани грантови за комерцијализација на иновации. За компаниите и домашната економија, истиот е од големо значење, бидејќи станува збор за најголем јавен повик на ФИТР за оваа година. Според обемот на обезбеден буџет за кофинансирање од 8 милиони евра и според износот на поддршка по проект, односно до 20 милиони денари. Наша цел е да ги поттикнеме активностите за истражување и развој во приватниот сектор, да ја охрабриме соработката помеѓу приватниот сектор и академската заедница, како и останатите форми на соработка за комерцијализација на иновации. Дел од активностите кои ги поддржуваме со овој повик вклучуваат истражување и развој, маркетинг, активности за тестирање, активности поврзани со заштита на интелектуална сопственост и други. Ние како фонд и владата активно работиме на обезбедување на нови работни места во приватниот сектор. Со таа цел, во делот на трошоци кои се подобни, ќе бидат и средства за бруто плати за вработени лица кај апликантот, но и членовите на конзорциумот, кои ќе бидат ангажирани на овој проект, како и поддоговорни услуги за истражување и развој, ангажирање на експерти и советници за истражување и развој и други услуги и активности. Процесот на аплицирање е исклучиво онлајн, а целокупната проектна документација е достапна на веб страната на Фондот за иновации.